на социјалните мрежи за Македонската радиопрограма Трипати Зет. Денес разговор ќе водиме со Лјупчо Палевски, председател на политичката партија Десна, така? Да. Политичката партија. Ја, во фаза на регистрација, денови чека да дога сам убо од цигарата, бидејќи бев замолен и тоа го прифаќам. Во денојове сме во регистрација во суд, завршена е постапката на прибирање, подписи, вадење државјанства, 1300. Добро, само да ве, да ве најавам, еден од најактуелните активисти во Република Македонија во моментот, онак што често пати јас се смејам за Зоран Иванов, така му реков и на господинот Палевски, да го отворам фрижидерот, ќе те најдам. Насекаде е присутен на овие, во овие денови. Пак јас, почитувани слушатели, го поканив Лјупчо Палевски заради 4 годишнината од референдумот 2018 година. Ќе зборуваме за тоа, за тој референдум, ќе зборуваме за новите референдуми предложени од ВМРО-ДПМНЕ, од Левица. Исто така ќе зборуваме за промена на уставот, ќе зборуваме за бугарските клубови, македонското малцинство и, и сите други актуелности во Република Македонија, особено сега во овие зимски денови Македонија се наоѓа во еден многу тежок, период. Господине Палевски, добар ден и добро дојдовте на Македонската радиопрограма. Ајде, добар ден, Ицо. Поздрав за сите нашинци, за сите македонци. Се надевам денеска ќе бидам концизен, краток, немам многу да гњавам. Ќе одговорам на сите твои прашањица. Да, имате, да, вие сте еден така речи непресушен извор на, на некои нови информации кои се тешко достапни и то за мас медиумите во Република Македонија. Добре. Ги добивате од некаде, од кај ги добивате, не знам. Како не ги добиваме? Ги добиваат други дежурни аналитичари, така натаму, ние го правиме партија, тоа го правиме со луѓе, што значи дека постои организирана структура која мотри, гледа, слуша, собира, анализира, филтрира и пласира информации кои се битни за македонскиот народ. Добро, на 30-ти, еве да започнеме со 4 годишнината, на 30-ти септември одбележавте или одбележавме 4 години од неуспешниот референдум. Да. Многу малку народ. Да. Па, многу малку народ заради тоа што постои се уште поделеност внатре во македонското национално ткиво. Постои некакви огромна количина на страв. Значи, стравот не е дека ќе јадеме ќотек од пендраци, од војска, полиција, што не е исклучено. Меѓутоа, стравот е да промени нешто македонецот. Предолго функционираме неефикасно, предолго функционираме едно те исто. Значи, мрежата, Фейсбукот е простор каде не е битно да се споделат информација, се информираме, кој што ти во најавата спомна. Туку Фейсбукот искача за себе промоција, види што бо напишав, види што бо кажав и така натаму. Иако во тоа кажаното, напишаното нема многу битни информации, затоа што јас секогаш повторувам дека информиран народ е силен народ, неинформиран народ е бивш народ. Прашање на време неинформираниот народ, кого душманите, а ние Бога ми ги имаме од сите 4 страни, ќе завршиме и исчезнеме онака како на добар пат сме. Затоа и овој пат на 4 годишнината од 30 септември не сакавме себе си да се промениме, ниту пак и организаторите, ја бев поддржувач, други беа организатори. У секој случај беа организатори партии кои активно учествуваа во иди сдружение, кои активно учествуваа во бойкотирањето пред 4 години. Меѓутоа, ете, ништо не е променето, свртени сме на назад, не сме свртени кон иднината.
Она наназад, каде е нашата мајка историја од која треба да научиме некакви грешки, сама по себе не е доволно, она е многу важна, да не ги повторуваме грешките. Ми има многу мудрости во нашата историја, меѓутоа не е само по себе тоа доволно. Ицо, мора да ги користиме сите овие нови технологии кои душманот ги поседува, за да ги употребиме за наше организирање и активно дејствување. Значи, нема дејство, има фолклор, нема стратегија и доктрина за излез од оваа криза, туку има историја, историја, историја. И ако си приметил, наместо да нудиме политички решенија и аргументи, ние нудиме, се повикуваме цело време на историјата и гледаме дека тоа нема резултати и нема, не е доволно. Што значи нема исклучивост, туку има надополнување. Конкретно, која беше причината што бевте, колку бевте, имаше дока 2-300? Види, почна со 700, така ми рече Боро снимателот, пошто он, нели, од Infomax Боро, он со тоа телефонот лајф идеше, вртеше од сите страни, јас не вртев од сите страни, први 40 минути бев и заминав Infomax, она тешки муабети почнуваше во петокот, во 9. И он почнавме со 700, а ми кажа потоа и јас на лајв видов дека бројката падна кога почнаа говоранциите. Бидејќи, ете, јас сметав дека треба народот да говори, ние сме досадни. На крај крајава си имаме подкасти и на нашите подкасти може да говориме до сабајле. А кога е ваков битен датум и кога е јавен собир, а не подкаст, каде има водител, продуцент и така натаму, каде е јавен собир, би требаше народот да говори, да си ја каже болката, меѓутоа, ете, се наредија лидери и представници на здружение и партии, очигледно дека народот бара... Добро, не бевте организирани што така се наредија? Па види, јас дадов предлог. Јанко се сложи со предлогот на почетокот, пред 10-тина дена. Негде 2 недели пред цела оваа работа да почне околу јубилеот. Меѓутоа во меѓувреме се собраа сите партии, почнаа и издружени, почнаа се договараат и еве се договорија овака да биде, каде повторно истите луѓе се да се качат, да зборат, да... Јас одбив таква работа и знаеш дека јас не се качив да говорам, бидејќи си имам собствен подкаст на кој ги пласирам сите мои политички ставови и дека глупаво е сега и во Жена парк кога народот бараме да се собере да го одбележиме, пак и ја да се качувам, што е малце смешно. Меѓутоа, има луѓе кои сакаат тоа да го прават, са, што ја правам ја. Меѓутоа, јас ниту се лутам, ниту па и взимам кусур. Меѓутоа, се надевам дека ќе научат нешто од... Јупчо, јас морам да бидам поддиректен. Значи ли ова дека... Ај, биди директен. Значи ли ова дека е показател дека не стојат зад вас луѓе, немате подкрепа? Како, или... како, ова последно? Немате подкрепа што толку многу малку излегува или националната свест... Па, немаме подкрепа за такви манифестации. Националната свест... За други манифестации може би ќе има поголема подкрепа. Меѓутоа, стравот, Ицо, е битен... Стравот е, нели ти ме прекине, објаснувам за пендраците. Стравот не е од пендраците. Стравот е дека и ова малце мизерно што го има македонецот ќе го загуби. Стравот е затоа што ако нешто промени во животот, влага во некаква неизвестност, а тоа е наша македонска борба. И сега тоа е страф од ново, страф од борба, страф од промена. И едноставно сите се во фаза на чекање. Не дека нема подршка било кој трет блок, шести блок, како ги нарекува. Небитно е, значи чекаат, се чека искра. Значи стравот може дише ицо у еден ден, вака, као жижица, од било каков настан, некој инцидент и све. Меѓутоа, во сите варианти нас ни недостасува сериозна македонска политика, која точно ќе експлицира, ќе покаже што сака да направи за македонците. Во таква состојба македонецот е, јас секогаш велам, курнас или калкулант,
кој не сака да ризикува. Добро, пак не го добив тој одговор. Ние, Мицо, ние сме ризични, бе, јас сум ризичен. Така смета македонскиот народ. Добро, нашиот народ беше... сметате, се плаши од институциите од на промена. Душевата, или се плаши од лидерите на политичките партии, толку е партизиран македонскиот народ, или пак па, види, национално несвесен и организира? Не, не, националната свест си постои, не е доволната, секој ден треба да се подига, меѓутоа, Ицо, во Македонија имаш на 2 милиони, устари, кои 2 милиони, милион и пол резиденти во Македонија, имаш ти 230.000 државна администрација. Као илустрација, United Kingdom е 460.000 има државна администрација, но има 60 до 80 милиони со сите што ги менаджира. Сакам да кажам дека 230.000 државни административци кои се примани пола од ВМРО, пола од СДС, се примани на работа со својот сопруг или сопруга, се 460.000 луѓе. И во таква една структура плетена 30 години, многу лесно е ти да направиш протест од 10, 15, 20 000 луѓе. Значи, од ова можам да заклучам дека луѓето се плашат да не ги изгубат финансиските партиски средства. Точно, па дури и сиромавиот, оној на пазарче сирот што се мачи секој ден, многу лесно може да го изгуби и тоа малку што го има, а тоа е корка леп, обична корка лепицо, ниту е луксус, ниту е бутур. Обично биолошко преживување, народот овде знаеш дека се снаоѓа, тука не постои среден систем во кој можеш нешто да планираш, туку македонецот 30 години живи во една импровизација, секојдневна импровизација за преживување. И сега, затоа ја и не му се лутам, едноставно сметам дека треба да створиме ситуација во која, дали е тоа инцидент, ама у сите варианти е тоа наше агресивно, динамично действување, во кое ќе се направи некој голем исчекор, а актерот ќе остане жив и здрав, за да им се земе стравотицо. Тоа значи, мора, ај вака пластично се замисли на Гамбино некој, у сред Нјујорк некој детиште му врзеше два шамара и да преживе и да остане живо детето. Гамбино веќе нема да биде мафијаш. Тоа важи и за нашиве мафијаши овие северджанија. Значи, стравот може да исчезне во еден миг. И то. Прашањето е дали ние ќе направиме такво нешто. Сите ние кои се сметаме себе си за некакви борци, вакви, такви, што викаш ти од фрижидери скачаме, што сме активни и наметнати, доколку од нас со личен пример ние направиме некаков исчекор таков, јас тврдам дека стравот ќе исчезне и дека тек тогаш ќе биде математичка прогресија, ќе треба да ги смируваме луѓето да не ги линчува овие идиотиве што не владеат, нацистиве. Затоа цело време и со Бачев од дискусии, и со сите останати во дискусии, и со родинци, и со сите овие што не се Курто и Мурто, тоест ДПМН и СДС, цело време е интенцијата, расправата или моето инсистирање за организирање и динамика во действувањето. Знаеш, бидејќи не е доволно кукање и плачење, леле шо ни направија, леле шо ни направија и цело време куку мавка. Ајде да направиме споредба помеѓу оние демонстрации кои беа така надуени, како да кажем, пред доаѓањето на Урсула Улаата, јас ја викав, Урсула Вандерлайн. Нели имаше еден набој на македонизам, македонскиот народ излезе. Да, да, да. На моменти, на моменти и преку 30.000 имаше, на моменти и преку 30.000 луѓе имаше. Па да, јас го споредував со нашите демонстрации во Мелбурн, кои ги имаме по 50, 40, 50, 60. Помали бевме, помали. Последниве 4 години не сме направиле у Македонија протест ко вашиот. Да, и затоа велам ги споредував, бројот беше добар, меѓутоа исто така убав народ видовме, но тој набој, тој народ некако се испуште низ вода со доаѓањето. Сите тие првенци влегоја да ја слушаат Урсула во собранието, да. Народот остана обезглавен,
и пред собрание. Без ниту еден политичар, сите отидоа да се поклонат на поклонување. Не знам дали сум во право, меѓутоа од она што го да, да, во право си. Па системот побара од оваа фейк опозиција, ја нарекувам, веќе од како Апасиев истрча со оној предлог за референдум, јас тврдам дека левици да помене се фейк опозиција, лажна опозиција, без разлика кој се слага со мене, кој не се слага, меѓутоа нивната задача беше да го изменаджираат бесот на народот, тоа вешто го направија и нормално пред да дојде Урсула и после денот на Урсула, едноставно отидоа на одмор, Апасиев во Катерини, а Мицковски во Крашичи во Црна Гора и забреа сите активности по општинските комитети на тие две фейк парламентарни опозиции и народот остана неорганизиран. Очигледно тоа се случи и минатата година на 26 мај, улета ДПМН во протестите за 27-ми, ако се сеќава, забраќава и да, за повторување на целиот судски процес. Тоа го организира исто улета на вториот веќе улета ДПМН. Мене ме тргна од организација после првиот и нормално три пати промашија химна. Дури и на повторување промашија химната, си направија кариера и едноставно народот уништуваат секаква сериозна народна емоција и бес која е концентрирана против системот, токму овие две фейк партии ги менаджираат или ги издишуваат. Едноставно тој бес од народот го канализираат во погрешен смер. Во овие пет години опозиција, тоа го темелите врз тоа што не е постигнато ништо, не е спречено ништо, сето што беше планирано од СДС и ДУИ, помина во собрание. Да. Па помина во собрание, има една лажна флоскула, која термин кој они го употребуваат, а тоа е активна блокада на парламентот. Очигледно таа активна блокада, не треба ја сега да тврдам, тоа сите народот гледа, таа активна блокада воопшто не е од корист за македонскиот народ, туку сосема спротивно им дава легитимитет при носење... А што значи тоа активна блокада? Па дека со филибастеринг, со огромни говори, бескрајни говори... А што спречија досега со филибастеринг? Не, они не спречуваат, туку успоруваат, блокираат. А што успоруваат? Сакам да бидете конкретни. Кажете ми што успорија? Законот, па ја бев конкретен. Пописот, па бев... Пописот не, се спречува. Што? И тоа, јас сум најконкретен у свет и кажувам дека ништо не спречиле. Туку ова беше експликација за нивното... Не, они како објаснуваат? Јас ме влечам за јазик да кажете за слушателите. Не за мене. Па добро, ја објас, они ништо немаат направено. Набројате ги работите. Нема ништо направено, све пројде меѓутоа. Ицо, они и објаснував како они го експлицираат тоа на своето членство и потоа своето членство тоа го повтара, го повтара, го повтара. И тоа е некаква нивна утеха за да си го задржа членството, кое во суштина е клиентела. Чекаат власт. Овие владеат, а овие сиротиве се надеваат на власт и се дисциплинирани и велат ние не го напуштаме парламентот затоа што правиме активна блокада. Со таа активна блокада нема никаква корист македонецот затоа што на овие нацисти кои не владеат све им пројде во парламентот. Добро, тие и партиите земаат пари од буџет, нели? Па нормално. Согласно закон за партии, 4-5 милиони годишно, секоја година, зимаат ДПМН и ЕЗС. Дури и овие малецки што учествуваат, сите се опарија од северниот буџет. И вработуваат луѓе, ботови... Апсолутно, апсолутно. Не само што по локалната самоуправа, каде заради тоа што Мицковски го продаде пописот, т.е. му даде шанса на Зоран Заев, да во бројка не избрише нас македонците, нели се сеќавате што направи Мицковски,
Пропаднатиот попис на Зоран Заев го прифати, изгласа закон со кој се продолжи рокот. И сето тоа најпредавнички го работи Мицковски, но беше воедно и награден од СДС со тоа што СДС катастрофално ги изгуби изборите во 42 општини, победи ДПМН. Сега таа војска од 42 општини и ЦО, они ги раководат како корпорација и во тие 42 општини натепа едно брдо луѓе повработија. Се трошат општински пари. На тој начин се одржува таа војска од предходно што објаснив 400.000 послушни војници, од кои половината сега владеат, а другата половина чека да дојде на ред за владење. Но сепак се платени. Сите без исключок и позиција и опозиција е платена, затоа што СДС, СДСШ е власт централна, а ДПШН е власт локална. Така е поделена власта во Република Македонија. Добро, значи сите се на копанка, така да кажам. Па немава реална опозиција сме ние, народот е неподготвен за оваа ситуација. Народот се уште ја нарекува за реална опозиција ДПШН, а она не е реална опозиција, она има огромна власт, 42 градоначалници има. Тоа се 42 града или села околу општини со кои владее ДПМН. Меѓутоа, они сметаат дека само централната власт, само владата е власт, а они као не се власт, што не е точно. Огромни средства се трошат, со тие средства не се помага или не се организира македонска борба, туку се дели за себе, а во исто време сите, вклучително и нас малите, гракаме по вас, македонците кои живеете надвор од Македонија, да праќате пари. И јас велам никој ништо да не праќа, ако Палчо не е способен сам да направи нешто, зошто вие па би верувале и би праќале. Многу едноставно е. Добро, таа е друга тема за дискутирање. Ајде се вратиме на почетокот на 2018 година. Ние од петни жили, да кажам се, залагавме за референдумот да биде неуспешен од сите страни и покрив фактот што на некои места бевме разединети. Сепак референдумот беше успешен, но... Мислиш, бойкотот беше успешен, да. Бойкотот беше успешен, бойкот, да. А референдумот не успешен, е? Е така, да, да. Успешен сметам во наша... Да, во наша корис. Да, ние што го организиравме. Меѓутоа имаше и препреки до последниот ден. Па добро. Имаше ситни кошкања меѓу Македонија, бойкотирам и бойкотирам, меѓутоа не беше нешто сериозно и така натаму. Не беше нешто страшно, освен имаше еден обид за посинхронизирано действување, спојување, заедничко действување, што некои јавни личности, да кажам, ајде, за Влахов Мицов говорам, го спречија тоа. Добро, а не бевме подкрепени и од опозицијските партии до последен момент, до последен ден. Не. ДПШН е лажна опозиција, тоа го кажав, еве ќе го повторам. И тоа не од сега. Сепак ние не, сме... не, она си е од тога шицо. Меѓутоа народот не сака да верува во лошите вести, нели? Во лошите работи не сака народот. Што е нормално, сите народи така реагираат, сите колективи така реагираат, лошата работа се правиш дека не ја гледаш, нели? Мажот последен дознава за дека жена му го варала. До последно се теши дека не е вистина. Вистина е. Да, тоа се предавници. Зошто беше тоа неутралност, ако се сеќавате, сакам да го објасним тоа. Каква неутралност во кој смисол? ВМРО-ДПМН е неутрални. Па не беше неутралност, не заборавајте, 10% од ДПМН е излегоа на референдумот и гласаа со не. Зборувам за лидерите. А лидерот не нарече чаша со говна лајна, како сакаш по народски, он рече фекалии. Така не нарече нас бойкотирачите лидерот. Едноставно он до последниот ден
правеше и тоа многу расипано, не машки, не директно, туку со двосмислени изјави, членството го шеташе по разноразни градови, не дојде ниту еднаш пред парламентот да даде поддршка за бојкотирање на референдумот, буквално помагаше на власта да дојде до цензус, среќа народот кога е во прашање името, тука нема партии и за наша среќа не излезе. Инаку Христијан Мицковски работеше за атлантистите. Тоа го потврдува денеска, да кажеме, вчерашната негова изјава против Путин и про Зеленски јавно, и тоа вчера, не завчера, току втокму вчера. Така? Они понатаму инсистира на некаква антируска политика, антиова, антиона, а во исто време и тоа про Зеленски политика, а во исто време и декларативно не спасува, а у ствари не продава. Тоа од тогаш трае, Ицо, тогаш ДПМН, тогаш мислам на 2018 година, ДПМН не мрдна со мал прст, меѓутоа имаше еден дел од членството кој не слушаше инструкции 2018 од општинските да не се излагало. Они ги брифираа своите членови 2018, сега се присеќаме, нели? Дека доколку излагаат на протести, ќе имало нов 27 на мештаљки за отварање и уништување на ДПМН. И тоа им беше изговор меѓу членството да не ги поддржуваат активностите на бойкотирачите и да прават обструкции како знаат и умеат. Всушност, сметате ли дека се плашеа да не излези некој нов нормално, нов лидер, нова личност од... Да. Па да, па тоа е главната секирација не само на ДПМН, него на целиот систем. ДПМН е дел од тој систем што е атлантистички, што е про НАТО, про ЕУ, оваква ЕУ неолиберална, што значи он само ја одигра својата улога на десно крило, како да кажем. Така да направиме еден баланс, да не помислам дека ние го напаѓаме односно ДПМН. Па ја го не, па го напаѓаме ДПМН за не бранење на македонските интереси. Да, и за ставот, за власт. За ставот на СДСМ. Нема, СДСМ не постои, тоа е СДС с Сорос или Шиптарија, како сакаш кажи го. СДС е номенклатура која е инсталирана на власт, она никогаш не победила реално на избори. Она знае да е постават на власт и подоцна откако ќе инсталира Сорос на власт, она подоцна од позиција на власт со сила фалсификува избори и прави она што го прави, како ќе кажат газдите. Меѓутоа, Зоран Заев едно 20 пати пред да замине кажа дека СДС не е македонска партија. А Мицковски говори дека ДПШН е македонска партија. Затоа и ДПМН е, името ја треба да се чуваме. Не, не, ДПШН е хитарска партија. Затоа што се... Ама не може, Ицо, да се радуваш на избори... Не се радувам, ние сепак сме медиум. Тетово, македонската радиопрограма си е медиум и ние ги почитуваме. Па да, ама вака, Ицо, во овој момент, кога дуи со 100.000 гласа има 50% од извршната власт, министри, заменици министри, и ти... Да отидеш у Тетово на избори и да се радуваш на победата на Беса и да објаснуваш дека твоите албанци се подобри од албанците на СДС, која е разликата, Ицо? Нема разлика. Добро, вие искоментирајте го тоа, тие прогласија победи и едната. Не, она, добро, едната, ајде, проформа, прашање, постави и другата политичка партија. Одговорив, нема разлика, тоа е Курто и Мурто, и двајцата се за Зеленски. Еве вака, клучни работи, и двајцата, и СДС и ДПМН, и двете партии се за Зеленски против Русија. И не, двете не ме интересира се за бројките, НАТО. За бројките во Тетово, колку бројки освоја едните, колку другите? Не, победија, убедливо победи опозицијата албанска и опозицијава наша, ама не е наша, Ицо, атлантистичка е НАТО опозицијата. Разбирам, друго ми е прашањето, колку освои ВМРО-ДПМН, колку освои... А, бројките не можам бројките... да ми кажам, негде 3:1 во корист на ДПМН како број на гласови. И беа 2-3 илјади луѓе,
taka nekako glasa čija... Pa tijeta... da, ma, ako je VMRO 3000, SDS je katastrofa, ne se ni iljada. Kaj Makedonci te ne prođati. A to, to je sakav da go obrazuješ, vidite tamo pobjednik, apsolutni pobjednik, ka sami. Potoa tuji, pa potoa tebe zagubi strašno zijadin sela, pa to je stana po, po modern političar si dade i ostavka, što to nije slučaj s makedonskite političari. Vreme to ni vrvi mnogo brzo. Ajde, Bico, postavljaj ja prašenje. Da, ajde da se prefrlimo sega da gi objasnime što značeše koga, to je onaj referendum 2018-a, така беше заташкан, да кажам, бидејќи бев таму во Република Македонија, знам што се случуваше, но ги барам одговорите од тебе, од вас ги барам одговорите. Ајде, повели. Кое е значењето што сега ВМРО-ДПМН е најаве референдум и талјат му го одби експресно, а сега левица. И тоа... не така, не знам, вие објаснете, не така се баш јасни, концизни за, за матни народ. Се, да... Матни се работите, матни се работите. Матни се работите во тие иницијативи политички. Го нема преспанскиот договор, дека си против преспанскиот договор, и да се отфрли тоа, да се отфрли бугарскиот договор. Туку се бара некаква промена на она анексот од францускиот предлог. Што значи тоа? Вака, Ицо, целата таа операција после предмалку што ти добро си приметил, дека ги изменаджираа оние силни протести и ги изгаснаа. Тоа беше менеджментот да прекинат. Си отидува на одмор и така натаму. И веднаш подоцна повраќањето на лидерскиве одмори, нели, кажав кој кај беше, и ги прекинаа протестите, влегоа во план Б. Планот Б беше прво нема да прифатиме влез на бугарите во Уставот, како идна обврска на Република Македонија, што само по себе е коректен став, меѓутоа проблемот не е само уставната измена, проблемот е и секојдневната работа на овие комисии, со кои мултидисциплинарни ве и таа меѓудржавната, уствари, комисија која дава извештај што е договорено меѓу историчарите. Значи, они доека дојде ред за уставни измени, они комплетно ќе ни украдат целата наша македонска историја, ќе ја претворат во бугарска историја. Додека дојдат тие уставни измени. Затоа што комисиите си работат без престан, не застануваат, тоа е огромен национален интерес на бугарите да ја украдат целата наша македонска историја. И сега... И го прават тоа. Во... Да, и јазикот, и се ето тоа. И сега, етногенеза, ја велам, комплетна, значи све, и фолклор, све тоа ќе се украде. Е сега, они, освен тие изјави за негласање на такви уставни измени, и наратив таков, секојдневно по нивниве портали, веднаш влегоа и во одлука за референдум, при тоа. Таквите, според природата на референдумот, или проблемот за кој се распишува референдум, не може да биде судбината на нашата македонска етногенеза одлука на извршниот комитет. Барем централен комитет да направеа тамо колку се 500-600 души, па ќе кажеш еве од секоја општинска некаков представник делегат нешто размислувал, кажувал, одлучувал. Они дури само со одлука на извршниот комитет, значи председателство на партија, одлучува за судбина и историја на целиот македонски народ. И тоа партија кога е во опозиција. Значи, прво, самата носењето на самата одлука не е општо македонска, туку е нивна лична во елитата на партијата, извршен комитет. Подоцна, не само тоа, туку и самото прашање. Ги чекавме три недели да формулираат прашање. Па и прашањето е погрешно. Дали сте за ова, за ова, за ова, се име напишано во прашањето, а воедно и ништо не е напишано во прашањето, затоа што не е оспорен бугарскиот договор. И сето тоа врзано за европски интеграции. Значи, укукулено, уцуцулено... Само да тука го... се, се оспорува само
Она предлогот, нели? Тоа е левица е поконкретна. Левица е поконкретна и го спомнува директно анексот. Ја и ти го викаме анекса у суштина, они го викаат протокол. Меѓутоа, содржината на тој протокол е толку брутална, затоа што предвиделе и временска, кое време што треба да се направи. Буквално како бизнес план си направиле Бугарија за крадење на све македонско што е. И сега левица е само поконкретна во прашањето, меѓутоа исто така. Они имаат президиум, немаат извршен комитет. На президиумот си седнале 20 децишта, си направиле одлука, ставиле печат, ставиле прашања. И терај Мишко. А македонците само ке ги известиме дека идеме на референдум за нивната историја, за македонскиот јазик. Ќе морам да ви прекинам и да видиме побрзо на по-конкретни... Зошто се сеќаваш колкава жестока борба се водеше, вклучени бевме сите. 1.800.000 и нешто има гласачи во Македонија. Зошто никој не бара сега тие 1.800.000 гласачи да се намалат спрема жителите во Македонија кои живеа? Еве и со најновиот фалсификуван попис, за кој јас бев страшно против, затоа што таа методологија никаде не поминува во ниту една држава во светот. Методологијата на пописот во Република Македонија беше катастрофална. И еве сега ги имаме резултатите, 31% треба се вработуваат од диаспората етнички албанци, што тоа го нема никаде во светот. Мене ме интересира сега, зошто ниту Левица бара, па ниту ВМРО ДПМНЕ бара 1.800.000 и нешто гласачи, не може да има кога има 1.800.000 жители. Ама, Вицо, јас неколку, Ицо, неколку пати повторив дека се фейк, лажна опозиција и дадов аргументи за тоа. Еве, ајде уште еден. И пописот, не само што не ги спорад резултатите на пописот, туку пописот да не беше Мицковски и неговата лидерска средба и гласање нов закон за пописот, како пропадна пописот, зашто Заев и призна дека пропаднал пописот и дека е неуспешен, па на лидерска средба дадоа рок од 6 месеци, па го направија во септември. Значи, пописов е злодело на ДПШН, не на СДС. СДС е само попишувач, фалсификатор и лопов на штета на македонците. Меѓутоа, законот... Подписи нели се береа? Се собраа подписи за да добие лидерска средба. А на таа лидерска средба од денешна дистанца може да се види и пазарот, бидејќи пописот пройде и за месец дена веднаш после тоа катастрофално изгуби СДС, поточно прими намерно голови, а ДПМН освои 42 градоначалници. Така да СДС го доби пописот Палевски, пред своите атлантистички газди, а опозицијата си ги доби локалните. Вин-вин ситуација за нашите душмани. Кратко сакам да ми објасните, зошто до ден денес никој не бара по изборниот список да се намали на реалната бројка, бидејќи ова бројка не е реална бројка. Па не е реална, ама Ицо, нема да го намалат. Дури и да побараат, може правно формално да побараат, као со референдумиве, ради народ да маткаат, ама нема да се дозволи, затоа што овој систем на Курто и Мурто одлично функционира. Да ти повторам, и едните, и другите се идентично за НАТО и за ЕУ. Зашто сами себе би се ништеле? Не си мјасен. Системот сам себе нема да се утепа. Значи, она што беше она кампања силна, жестока, кога се бркаше Груевски, заради местени избори, нели? Заради вештачка бројка на гласачи, сега мирно спие тоа како бара, како поточе некоја, како бара, му чуриш. Точно, затоа што тоа е командата од Америчката амбасада, тоа е наредбата да слушаат и да не таласаат. Затоа ти е мирно му чуриште. И двете партии се предавнички партии. Веројатно ќе има реакција од ВМРО-ДПМН и од Левица за нема. Дека вие сметате дека се предавнички партии, нели? Нема да има реакција. Ниф име супер, ние не ги загрозуваме, Ицо.
Македонскиот народ во еден дел е свесен, меѓутоа со не во мнозинскиот дел е свесен што се случува, мнозинството од македонците. Меѓутоа нашето недејствување, значи чекање, не кеме ние да се промениме себе си и да почнеме да дејствуваме, да го збуниме душманов, туку ние чекаме душманот да се замени, некој друг да не ослободи. Чекаме околинава да се променела, а не ние да се промениме во дејството, во борбата. И затоа се они безбедни, они многу добро тоа го знаат, и затоа се безбедни и комотни, да не нарекуваат фекалии, да не нарекуваат ова, она. Ако ти ја критикуваш опозицијата, одма дојаш етикета работиш за Заев или работиш за ова Тачкава, сега што е премиер. Значи, они имаат медиуми, имаат пари, имаат клиенти кои они викаат дека се големи македонци, ама само македонец кој е за Зеленски и за НАТО и ЕУ, ја не му верувам. Да, за сликање по манастири, по цакви, да, и со трите да, фолклор, да, трите да, прастапа обединува. Да, да, и со тежок фолклор и пиар. Ме интересира Македонија стана дувло на нацизмот и фашизмот. Во Македонија имаме споменици ние во западниот дел на Джемо Хасан има. Джемо Хасан, Непајл има, да, стојат тие. Ние ги го прашавме, а Саша Узунов подобре го праша Зоран Заев, дали кога ќе ги тргнат тие споменици, па го праша и Бејта исто така. И Заев рече дека не знаел дека има такви споменици. Е сега, покрај тоа што тие тука се во Македонија спомениците чисти фашистички, начисти, нацистички. Да. Меѓутоа балистички, ицо балистички има нацистички, тие беа балистички. Само за спрема мене се нацистички, фашистички бидејќи беа тие соработници на Мусолини, на Хитлер. Другата работа што ме интересира, соработници на Хитлер и Мусолини се царот Борис III, кој ќе се отвора сега како културно друштво во Охрид, и исто така Ванчо Михајлов, кој беше и соработник на Хитлер заедно со Анте Павелич и со другите. Да, да. А исто така имаме и Фердинанд III во Богданци ќе се отвора. Влегува фашизмот и нацизмот на голема врата, а секаде во светот е забран. Па, и Германија. Што се случува со нас? Што се случува со македонските власти? Вака, значи со нас се случува еден неолиберален проект во кој со контрола на медиуми и корумпирана елита и академска, и политичка, и економска, олигархиска, кога така се контролира едно општество, ти правиш експеримент со него, затоа што од надвор гледано изгледа дека македонците заради НАТО и ЕУ сами себе се укинале, еве гласаат, прават, опозиција имаат, власт имаат и така натаму. Истото е и сега со воскреснување на овој неонацизам преку Европска унија. Меѓутоа, еве да знаеш, кој информација, единствени први што реагираа на Борис III во Охрид, отварање на клубот, е еврејската заедница во Македонија, и поднесе кривична пријава. Тоа што ДПМН е ќути, тоа е очигледно ставот на ДПМН. Ма истото, а во Битола што се случи? Па во Битола се случи инцидент на едно дете што запали врата. И толку левица го искористи тоа за пиар, левица поднесува кривични пријави, ама не од позиција на македонец, туку од позиција на партизана. Левичар од позиција на комунист поднесува кривична пријава на поразениот. А ние треба да се бориме да ги стреламе заради тоа од македонска позиција, како народ кој е избришан, како народ кој му е украдена историјата, како народ кој му е украден јазикот. А не од идеолошка, јас сум левичар комунист. Меѓутоа, еве и тоа, дури левица е подобара или послободна да прави пиар реклама од нашава мака. Значи, ние се наоѓаме во еден експеримент неолиберален кој се обидува да направи од Македонија сечива територија на која најлесно нацизмот воскреснува. За да бидат
за да беа референдумите на ВМРО ДПМНЕ и на Левица успешни, требаше да излезат 907.000 гласачи. Дали ама тоа можеше да се направи и цо, ама ако поставиш прашање вистинско. Вистинското прашање е дали сте за договорот за, за договорот за добрососедство подпишано тој и тој август датум. И тогаш подпишувачите на договорот, а тоа е оваа нацистичка власт, ќе мора да излагаат зашто, пошто го веќе го подпишале договорот, мора да го бранат. Тоа значи ЕСДС и ДУИ. Па да, деке, мораше они да прават цензус, а ние да ги сокапеме на нивни цензус, ние да победиме. Затоа што сме во огромно мнозинство, кој е во прашање с бугарскава блювотина. Меѓутоа, ниту едната опозицијска смеет да го да воспостави било какво прашање во врска со... Ајде, господине Палевски, уште еднаш повтори го прашањето на референдум кој би било би бил успешен. Дали сте, вака, значи, дали сте за договорот, дали сте за договорот за добрососедство подпишан тогаш и тогаш со Република Бугарија. Во тој случај... А преспа? Ама сега они, ти кажувам, они, ја не би правил референдум, туку ти објаснувам какво прашање требаше они да направат. Не е дека ја сум за преспа, погрешно ме разбираш, за овие две фейк иницијативи за референдум говорам. Инаку и преспа истото може да се стави, и двата договора може да се стават, и цо. Меѓутоа, не смеат тоа да го направат. Поентата е, се управо си дека најдобро е сите двата договора да се стават. Меѓутоа, овие немаат авторитет, ниту легитимитет, ниту слобода таква иницијатива да направат и да го обединат македонскиот народ. Јас, господин Палевски, прашувам од името на слушателите на македонската радио програма. Да, да. За нив прашувам, за нив да им е јасно, видите, тие се жолчки. Добро, добро, јасно. Да. Значи, воопшто они поставуваат прашања уцуцулени, увртени, со кои на власта и се дава можност да не излезе, да бойкотира, да тепа, да малтретира народ по кути, за да нема цензус. И онака прагот е висок, 1 милион скоро, 900 и кусур илјади, плюс самото прашање ги става у позиција да не мора да гласаат. И тогаш е невозможна мисија ти да победиш. Ниту цензус да исполниш, како да победиш? Што значи, прво, не го прашуваш народот, не се консултираш, си правиш прашање кој одговара на власта, а не на македонецот, кој е во робство, и на сето тоа велиш ја е брана Македонија. Тоа е тешка лага и тешка манипулација. Од двете политички партии, и ДПМН и Левица. Добро, на крајот, ајде да завршиме со интервјуто, бидите јаве скоро 45 минути е. Добро. 35 минути е. Мене ме интересира, со референдумите веќе јасно е дека не можат да успеат, спрема она што кажавте вие. Бројката е голема, 907.000 треба да излезат. Значи, поставеността на прашањето е извртоперено. Ицо, меѓу тебе една ексклузива ти дадам. Да. Постои опасност Џафери да ја прифати на Левица иницијативата, и тогаш демек ВМРО е глупо, не знае да прави иницијативи, а Левица знае да прави иницијативи, и тогаш идиотиве да ги потрошат Левица и да дојдеме во како македонски народ пред свршен чин. На Левица иницијативата успеала, а на ДПМНЕ не, а ние сме жртви, македонската историја, македонскиот јазик е жртва на оваков обврзувачки задолжителен референдум. Тоа ќе рече дека македонскиот народ се сложе за да... Така е. Така е. Еве пробавте, не ве бива. Значи на, да, народот, мнозинството од народот го прифаќа бугарскиот договор. Они ќе си го толкуваат, тоа нема да биде експлицитна последица законска. Добро ќе биде тоа што ама ќе си го толкуваат, ќе си се фалат. Нормално, затоа е повикот, затоа е повикот на референдумот, за да се каже дали народот го отфрла бугарскиот договор или го прифаќа.
ако не излези доволно народ да гласа, значи го прифаќа. Епа, нели приметуваш колку малце сме на бројицо што ние се бориме против оваа работа? Што говориме за оваа работа? Што апелираме за оваа работа? Дали си свесен колкава е контролата на оваа кобајаги патриотска елита? Затоа и беше и слаба излезноста. Сега се враќаме на почетокот, даваме одговор на твоето прво прашање. Затоа беше и толку слаба излезноста. Не дека тие патриоти не се борат. Меѓутоа нема никаква политичка креативност, нема никаква жестока реакција на вакви подметнувања која го носат македонецот по трет пат на кланица го носат. Добро, господине Палевски, ви благодарам за... Извини, ја по навика запалив цигара е тргнав, извини. Се извинувам на гледачите. Добро, се е во ред, ви благодарам уште еднаш за сите ови информации кои ги споделивте со нас. И благодарам, благодарам Ицо за одстапениот простор, благодарам за вниманието на нашинците, на македонците од Австралија. Да сте ми живи, здрави. Јас, она што го правам, ќе го мултиплицирам, ќе го појачам. Нема, затоа што немам алтернатива, ја ако роб ми е срам да живеам. Ви благодарам уште еднаш и до гледање, до слушање. Поздравицо, поздрав. Yeah.